Ние како одговорни политичари, вие како одговорни политичари, мора да обстоиме на патот кој што е најдобар за опстанокот на нашата земја. И не е само гола вистина да дојдеме до Европа. И не е поентата сега да ја спакуваме Македонија и однесеме во Европа. Ние сме живеели во други услови, сме знаели и за братство и единство, и за почитување меѓуконфесионално, и за стандарди, и за све. Многу е важно да успееме да ни се отворат европските фондови, да ги задржиме младите луѓе овде, да има за кого да работиме, а она највеќе што е важно, да ги донесеме европските стандарди на живеење тука во Македонија. Мора да останеме на стратешкиот пат за Македонија, за опстанок на Македонија и македонскиот народ. Рамо до рамо е прикаска за сите нас. И мене многу ми е драго што ВМРО-ДПМНЕ не следи и почнува да копира. И тоа ме радува. И затоа што ако се сеќавате на почетокот како тргна, бидејќи ова го најавивме уште од декември, гледам сега Мицко ги собра своите другарчиња, направи исто една слика, се собра и тргна на терен. И ја тоа го поздравувам. И тоа е добро. Добро е кога имат од кого да учат и се надевам дека тоа ќе им помогне и во нивниот, да кажам, напредок, да одредени работи малку им дојдат до главата и да знаат дека колку ние ја носиме одговорноста за оваа држава, толку ја носат и они. И дека мора да застанат на вистинската страна еднашка за секогаш, да оваа земја извлечеме напред и да го подобриме животот на сите граѓани и да оставиме простор за идните генерации да уживаат во оваа прекрасна убавина која што имаме. Ја, почитувани